Во услови на пропорционален изборен модел со 6 изборни единици, шансите за успех со самостоен настап реално се мали. Резултатите од последните два изборни циклуси само ја потврдуваат тезата дека политичко самоубиство е настапот на избори надвор од двата големи политички блока во услови кога мандатите се распредуваат според така наречената Донтова метода, но се разбира тоа пред се ми одговара на големите политички партии. Тој изборен модел објективно ги фаворизира нив партиите со големо многобројно членство, а ги релативизира помалите политички партии независно од квалитетот и политичката програма и изборната понуда. Се надевам дека не само НСДП, туку и останатите помали партии на наредните парламентарни избори ќе имаме можност да го оправдаме сопственото постоење преку самостоен настап на изборите. Оптимизмот го гледам во евентуалните измени на изборното законодавство, кое веќе е најавено, нели, во насока на една изборна единица, отворени листи и низок праг за влез во собранието на Република Македонија. Надежта ја гледам во изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз, за кој застанавме и ние другите партии од нашата коалиција. Се надевам дека е тоа добра идеја, која би допринела за пореално представување на волјата на граѓаните во законодавниот дом. Се надевам дека СДСМ ќе остане доследен на својата определба за измена на изборното законодавство и од чисто партиски интереси, бидејќи ќе биде во можност на еден елегантен начин да се ослободи од непосекувани политички партнери. Па ќе престанат приказните околу темите дали некој многу бара или некој многу добива. Освен тоа, ќе се прочисти политичкиот простор во државата. Некои политички партии ќе згаснат, други ќе се групираат, по идеолошка сродност се разбира, веројатно и нови ќе се појават и со нови, поквалитетни политички понуди, ќе се збогоди политичкиот живот во земјата и ќе се забрза демократизацијата на македонското општество.